Combo Box уредот ZTE MF296R е dual band 4G модем рутер кој возможува интернет врска преку LAN кабел, како и бежична двојна Wi-Fi врска со фреквенција од 2,4 или 5 GHz. Приклучете го струјниот адаптер во штекер. Другиот крај од струјниот адаптер приклучете го во вашиот уред. На задната страна од модемот притиснете го Reset копчето и држете го притиснато 10 секунди. Потоа, оставете време од неколку минути додека системот на уредот не се подигне целосно и не ги превземе сите потребни информации од мрежата како би можел правилно да функционира. Фабрички, бежичната мрежа од вашиот Combo Box уред е вклучена и доколку вашиот уред како што е смартфон или таблет поседува NFC, вклучете го. Приближете го уредот до вашиот Combo Box на местото каде е поставена иконата за NFC. За момент вашиот смартфон или таблет ќе почне да вибрира и на екранот ќе се појави информација дека можете да се конектирате на Wi-Fi мрежа. Доколку сакате да се приклучите на бежичната мрежа, притиснете Connect. На вашиот смартфон или таблет притиснете Settings. Притиснете Connections или Wi-Fi и ќе се отвори екран каде ќе бидат прикажани сите Wi-Fi мрежи во околината. Побарајте го името на вашата Wi-Fi мрежа од налепницата залепена на долната страна од модемот, именувана како Wi-Fi SSID 1 или Wi-Fi SSID 2. Доколку не знаете дали вашиот уред може да се приклучи на Wi-Fi SSID 2, односно на повисоката фреквенција, приклучете се на Wi-Fi SSID 1. Притиснете на името од мрежата и ќе се отвори прозорец. Потребно е да ја внесете лозинката која на налепницата е именувана како Wi-Fi Key. Притиснете иконата око која ќе ви помогне при внесување на лозинката. Откако ќе ја внесете лозинката, притиснете Connect и за кратко време ќе се приклучите на Wi-Fi мрежата од вашиот Combo Box уред. Доколку сакате да направите промени во името и лозинките на Wi-Fi мрежите, приклучете го вашиот уред со жичана LAN врска на лаптоп или PC. Во пребарувачот напишете 192.168.0.1. Името и лозинката прочитајте ги од налепницата залепена на долниот дел од уредот. Притиснете Login. Доколку сакате да ги промените генеричките имиња на Wi-Fi мрежите, притиснете Wi-Fi Settings. Во горниот дел на менито, селектиране табот Main SSID каде ќе ги направите промените за двете мрежи. Фабрички е штиклирана опцијата Sync to 5 GHz Basic Settings, што значи дека сите промени кои ќе ги направите во првата мрежа, ќе се пресликаат и на втората мрежа. Доколку сакате да направите промени одделно, отштиклирајте ја опцијата. Во спротивно, што е и наша препорака, оставете ја опцијата штиклирана. Во полето Network Name SSID променете го генеричкото име по ваш избор. Потоа штиклирајте го квадратчето Display Password како би можеле промената на лозинката да ја направите полесно. Внимавајте лозинката да има најмалку 8 карактери и да се состои од бројки и букви. За потврда на промените притиснете го копчето Apply. Ќе се појави известување дека сите уреди кои се конектирани на таа мрежа ќе бидат дисконектирани и ќе треба повторно да ги конектирате согласно направените промени. За потврда притиснете Yes. За кратко време ќе се појави известување дека промените се извршени. За повторно да се приклучите на бежичната мрежа, следете ги упатствата кои ви ги дадовме на почетокот од овој туторијал. Доколку се наоѓате во рурално подрачје каде покриеноста со 4G LTE сигнал е послаба, за интернет конекцијата да биде стабилна, можете да ја промените селекцијата на мобилната мрежа од автоматски во 3G. За таа цел, направете го следново. Исклучете интернет конекцијата на уредот со притискање на копчето. Ќе се појави известување дека интернет конекцијата на модемот е исклучена. Притиснете го копчето Settings. Од вертикалното мени одберете Network Selection. Фабрички, модемот е подесен автоматски да се приклучи на недобрата мрежа од операторот. Од паѓачкиот изборник, наместо Automatic одберете 3G Only. За да ги зачувате промените, притиснете го копчето Apply. За кратко ќе се појави известување дека промената е направена.
Вратете се на почетниот екран со притискање на иконата A1 во горниот дел на екранот. Приклучете го повторно уредот на интернет со притискање на копчето. Ќе се појави екран кој ќе ви извести дека интернет конекцијата на уредот е воспоставена. Доколку сакате да активирате функцијата Port Forwarding, направете го следново. Во долниот дел на екранот притиснете иконата Advanced Settings. Во горниот дел притиснете го табот Firewall и потоа од вертикалното мени одберете Port Forwarding. Фабрички оваа опција е исклучена. За да ја вклучите, притиснете Enable. За да ги зачувате промените, притиснете го копчето Apply. За кратко ќе се појави известување дека функцијата Port Forwarding е возможена. Ви благодариме на вниманието.